Македонија влегува во нов инвестициски циклус во патната инфраструктура. Се модернизираат патиштата во источниот дел на државата. Неделава ќе се објави тендер за изградба на експресниот пат Радовиш-Струмица, најави премиерот Христијан Мицкоски. Тој вели дека со проектот е предвидено проширување и модернизација на постојната сообраќајница, која во иднина треба да обезбеди побрза врска кон граничниот премин со Бугарија. Вториот дел е веќе отпочнат, односно распишана е јавната набавка за физибилити студија и проектно решение на експресен пат кој што ќе поврзе Кочани Виница со Делчево и сега останува на тоа да се надоврзе и отсечката Радовиш-Струмица граничен премин кон Бугарија. Така што се тоа кое што со децении се чекаше, се отпочнува, се задвижуваат работите, целта ни е да ги реализираме нашите стратешки цели. Паралелно со оваа делница објавен е тендер и за изградба на експресен пат Кочани Виница Делчево. Ќе биде објавен тендерот за физибилити и проектно решение на изведба на експресен пат кој што ќе ги поврзува општините Радовиш и Струмица во текот на оваа недела, значи постојниот ќе биде проширен, а потоа ќе се конечно тој пат поврзе со оној кој што треба да ја поврзе Струмица со граничниот премин кон нашиот источен сосед, со што ќе добиеме уште едно поврзување како дел од коридорот 8 со нашиот источен сосед. После она поврзување кое што го направивме од Страцин до Крива Паланка, исто така отпочнуваме со реализација на проектот Романовци-Страцин. Во последните 2 години во локалната и регионалната инфраструктура се вложени повеќе од 350 милиони евра. Инвестирани се над 25 милиони евра за обнова на 96 улици во 72 општини. Реконструирани се повеќе од 72 километри локална патна мрежа. Паралелно се работи на еден од најзначајните инфраструктурни проекти во земјава, автопатот Кичево-Охрид. За негово комплетирање се обезбедени дополнителни 175 милиони евра, а според најавите на владата, целата делница треба да биде пуштена во употреба во првиот квартал од 2027 година. Во полнек е изградбата на автопатските делници од коридорите 8 и 10Д. Станува збор за капитални проекти кои треба да ја подобрат поврзаноста на државата, да го забрзаат транспортот и да отворат нови можности за економски развој.